на Советот на општина Битола, 23.2.2022 година. Констатирам дека имаме кворум за работа. Две точки на дневен ред. Одлука за отстапување на одржување на фонтаните кај Ени џамија, Шадрван и фонтана на Магнолија Филип Втори Македонски на ЈКП Водовод Битола. Одлука за отстапување на одржувањето на фонтана пред Национална установа Завод и музеј Битола на јавното претпријатие Комуналец Битола. Имаме претставник од општина Битола, повелиме. Јас најпрво да се извинам, бев на состанок и не можев да стигнам. Во врска со двете одлуки, станува збор за одржувањето на фонтаната кај Заводот и музеј и одржувањето на двете фонтани кај џамијата Шадрванот и фонтаната Магнолија Филип Втори Македонски. Значи, досега овие фонтани ги одржувавме со склучени договори со фирми кои што беа избирани по пат на тендер. Со овие одлуки фонтаните им се предаваат на одржување, едната на јавното претпријатие Комуналец, а другите на ЈП Водовод. Значи, овие двете, Шадрванот и Филип Втори Македонски, ќе ги одржува Водовод, а фонтаната кај музејот се отстапува на одржување на КЈП Комуналец. Благодарам. Прашање дали има некој од членовите на комисијата и присутни? Доколку нема, ви благодарам, слободни сте. Се извинувам уште еднаш. Нема проблем. Преминуваме кон гласање. Одлука, првата точка, одлука за отстапување и одржување на фонтаните кај Ени џамија, Шадрван и фонтана на музеј Филип Втори Македонски на ЈКП Водовод. Кој е за? Три за. Ѓорѓе не може да гласа бидејќи таму вработен. Точка 2, одлука за отстапување на одржувањето на фонтана пред Национална установа Завод и музеј Битола на јавното претпријатие Комуналец. Кој е за? Четири за. Воздржани нема. Дневниот ред е исцрпен. Ви благодарам.